Продолжува помошта од истокот за Скопје. Од денес невладините од Делчево се во акција за собирање храна, облека, вода и сѐ друго за настраданите од поплавите. Организацијата КАМО Делчево во текот на вчерашниот ден ги посети неколку фирми од општината, односно ја запозна бизнис заедницата со почетокот на акцијата. Денес веќе имаме отворено два пункта на следниве локации: пред ресторант Либеро и пред градската фонтана. Претходно свои екипи за помош во настраданите подрачја упатија речиси сите општини од регионот. Значи, во Облешево веќе четврти ден е активно вклучена во самата неприлика што се случи на општината Газибаба, поточно во Скопската котлина. А ние бевме лично, јас веќе четврти ден бев на терен со самите мои луѓе кои сме од администрацијата, од комуналното претпријатие и волонтери. Помагавме колку што можеме. Професионална екипа од Водовод, составена од осум луѓе, е веќе четврти ден во Скопје. Доброволците, околу 35, секојдневно заедно со водостопанското претпријатие Брегалница се на терен. Најмногу помош во луѓе и опрема испрати општина Штип. Свесни сме колку, да речеме, маки имаат луѓето во Скопскиот регион и затоа наша обврска е да максимално излеземе во пресрет, да им помогнеме на овие луѓе кога сега им е најтешко. Некаде исчистивме 13 куќи, нашиот тим. Ќе продолжиме понатаму, на овие луѓе им е потребна стварно помош. Ние стоиме секој пат зад нив. Состојбата во погодените подрачја и понатаму е алармантна, така што помош и во продукти и во работна рака истокот ќе испраќа и во наредниот период.